Албанскиот јазик од локално ќе се напреди на централно ниво. Во предлог законот кој е договорен за јазиците, се предвидува официализирање на истиот за централна употреба. Во гостување на телевизија Алсат истакна вице-премиерот за евроинтеграција во новата влада Бујар Османи. Јазикот кој го зборуваат на 20% од граѓаните исто така службен јазик, што значи круцијално напредување што треба да го донесе овој предлог закон од локална официјална употреба. Албанскиот да го претвори во официјална централна употреба во централните институции. Тука граѓаните ќе ја видат разликата, изјави Османи. На прашање на новинарот тој кажа дека се надева дека законот ќе биде донесен многу брзо, дека одредувањето на датумот е техничко прашање, дека најважно било тоа што се има политички договор. Тој потенцираше од владата има волја да се затвори оваа тема. Се надевам многу скоро, во прашање се недели или месеци, зависи како ќе се подготвиме ние во предлогот за тој закон. Јас реков дека во овој процес на затворање на темите, процесот да биде инклузивен и во него да бидат вклучени сите. Заслуги за процесот на затворање на темите треба да има и опозицијата. Ние се надеваме на подршка и од ВМРО-ДПМНЕ, изјави Османи.